Почитувани граѓани, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија суштински се менува во интерес на граѓаните и државата. Демонстрираната одговорност пред граѓаните и донесените одлуки за промени се во функција на забрзување на напредокот на земјата, обезбедување подобри услови во општеството и подобар живот за сите наши граѓани. Преку јавен, отворен повик, денеска започнува процесот на самокандидирање за претседатели на општинските организации на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, откако со одлука на претседателот сите претседатели на општинските организации беа разрешени. Ги повикуваме сите заинтересирани членови на партијата кои ги исполнуваат критериумите согласно правилникот за кандидирање и избор на претседател за општинска организација да поднесат кандидатури. Отворениот повик и критериумите се веќе објавени на веб страната на партијата и во печатените медиуми. Отворени сме за сите оние кои сакаат да се вградат во овие внатрешни и системски промени. Оние кои уживаат висок авторитет, углед и доверба во нивните средини, ги повикуваме да се пријават на овој јавен повик. Ги охрабруваме претседателите на општинските организации, каде што беше забележана победа на изборите, повторно да се кандидираат. Почитувани граѓани, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија има огромен потенцијал да го впрегнеме заедно целовкупниот капацитет кој го имаме во интерес на граѓаните и иднината на државата и да служиме уште подобро. Ви благодарам.